нов почеток до сега на мојот YouTube канал. Сакам да кажам дека време е да се вратиме назад и тоа е тоа. Уште јас, уште сега 10 минути имам и, односно 9 минути, 10, не знам, имам истрошено да направам видео. Го постирав ја тоа претходно видео, но не на YouTube, на овој канал, но не беше разбирливо, па затоа и го избришав. Е, па сега, дечки, нешто сакам да кажам, дека овој канал требаше да биде за рап, но рапот не ми успеа, затоа што не дека не знам да рапувам, туку дека секоја апликација била за пари, за едно друго, али потоа решив да фатам да, овој, да снимам YouTube канал, затоа што YouTube-от не ти бара пари ни ништо, затоа што со YouTube-от можеш да почнеш без опрема, а јас со рапот не се разбирам до толку како мислам да направам бит, едно друго, ама и со тек на време ќе се учи. Така да, дечки, YouTube-от сега ќе го користиме како прва цел, па рапот ќе видиме за во иднина. Но сега да видиме вака. Значи, YouTube-от ќе биде вака со видеа, со влогови, ќе видиме Omen TV ако направам нешто на компјутер, ако, дај Боже, да имам опрема во иднина и да снимаме Omen TV, све да снимаме, до тогаш, па ако може некогаш, ако станам сега популарен, а некогаш ако станам, сега не знам дали ќе станам, ако станам популарен ќе снимам на Kick, едно друго, ќе видиме, има време тоа, така да сакам да кажам за YouTube-от дека време е да се вратиме назад со нови видеа и со нови клипови, така што со клиповите јас што ги постирав пред неколку дена и реално YouTube, реално не ми беа интересни, затоа што немав тема која да снимам и затоа решив да направам нешто што вас ќе ве инспирира и нешто што не ја сакам да почнам со влогови, едно друго, не за пари, не за прегледи, туку само за вас, туку само за вас, за мене, дека ја имам желба и дека важно е да сме добри ја и видеото, а не е битно какво, не е битно другите што мислат, така да, дечки, тоа сакам да кажам и дека плюс срамот тоа што многу луѓе имаат срам да почнат да рапуваат, да снимаат TikTok, да снимаат YouTube. Реално, ја TikTok немав никога срам да снимам, бидејќи сакам да сум видлив од секогаш и сакам, значи, порано не сакав да бидам видлив, ама еве сега сакам да сум видлив и да се сакам, да се почитувам кој сум, тој сум, битно е да сме своји, пошто и така битно е да сме своји отколку со филтер, но реално да кажам дека видеото, дека ова видео ќе биде прв рил на новиот канал, така да ставете лајк, субскрајб и дислајк и да не се страмете да почнете со YouTube, TikTok, почнете слободно и да не се страмите од тоа што го носите добриот карактер, да не се страмите од вашата лична, односно соба и едно друго, вашата куќа, било што и да е, каква коса носиш, какви очи имаш, не е битно. Дали носиш кратка или долга коса, тоа не е битно, како си во облека или како си во изгледот, туку битно ти е карактерот, пошто најбитно се е карактерот во видеото и исто така и да е добро видеото, така да, дечки, така да, дечки, најдобро е да бидете своји, да не глумите. Ако доколку не ви се снима, не снимајте, ако ви се снима, снимајте. Значи, не правете нешто само за да, овој, за да направи прегледи, туку направете нешто што на вистина луѓето ќе ги заинтересира и дека ќе ги инспирира. Така да, уште еднаш ќе кажам. Да, значи, сакам да кажам во заклучок дека страмот не е тоа што треба да го чуваме, туку страмот е тоа што треба да знаете дека не постои, дека дека сепак срамот е нешто што е измислено, а и плус срамот не треба да го имаме во тоа што сега ние тоа што го правиме, бизнисот, тоа све што кажав, и треба да знаеме дека срамот треба да го имаме најчесто во лошиот карактер, дека лошиот карактер е многу, е во тоа многу поважно да се срамиш, бидејќи тоа не чини, и дека тоа никој не го цени. Затоа велиме да не се срамиме од тоа што е изгледот, дека ние така изгледаме, такви сме создадени и тоа е тоа. Значи, и тоа имам да кажам, извинете ако три пати, малце повеќе го кажав за срамот, али реално се надам дека ќе ме сфатите и дека и да не ме сфатите, ќе гледам поразбирливо да ги правам видеата понатака, па ако се, ако убаво ќе биде окей. Така да, дечки, тоа да кажам. Поздрав на сите и тоа е. Поздрав.